Современата мобилна фотографија надминува обични технички спецификации, таа е резултат на хармонија меѓу хардвер, софтвер и вештачка интелигенција. Samsung ги третира своите камери како интегриран систем, каде секој технолошки напредок е поддржан со синхронизирани иновации. Galaxy уредите овозможуваат нов начин на фотографирање, креирање и комуникација, отворајќи врата кон подлабоки визуелни доживувања. Со напредокот на вештачката интелигенција од обични текстуални команди до мултимодално препознавање, Galaxy уредите стекнуваат способност да разбираат што гледа корисникот. Камерата станува клучен елемент во оваа трансформација, не само како објектив, туку како интелигентен медиум за толкување и дејствување врз основа на визуелни информации. Преклопливите екрани ги засилуваат овие можности, овозможувајќи поприспособливо и динамично корисничко искуство. Комбинацијата од напредна камера, вештачка интелигенција и иновативен дизајн создава импресивна мобилна платформа за креативност и продуктивност во движење. Samsung вградува безбедност во секој технолошки слој, гарантирајќи приватност и доверба. Со континуирано унапредување на интелигентните функции, Galaxy камерите стануваат партнери за секојдневни моменти, поавтентични, повлијателни и поедноставни. Малите океански организми, како алгите и амебите, се основа на морскиот синџир на исхрана, а џиновските вируси што ги инфицираат можат длабоко да влијаат на нивниот раст и опстанок. Научниците од Универзитетот во Мајами откриле 230 нови џиновски вируси со помош на нова компјутерска алатка, што може да придонесе за разбирање и контрола на појавите како штетното цветање на алгите, проблем што претставува ризик за јавното здравје ширум светот. Истражувањето идентификувало и 530 нови вирусни протеини, од кои девет се поврзани со фотосинтезата, што укажува дека вирусите може да ја менуваат способноста на домаќините да ја претвораат светлината во енергија. Според научниците, ова може да има сериозни последици по океанските екосистеми, бидејќи вирусите често се причина за умирање на фитопланктонот, темелот на морската храна. За откривање на вирусите, истражувачите развиле нова алатка наречена Берен, со која ги анализирале податоците собрани од девет големи океански проекти. Суперкомпјутерот Пегасус им помогнал во обработка и реконструкција на метагеноми, со што се овозможило прецизно мапирање на геномите на вирусите и откривање на нивните функции. Главниот автор, Бенџамин Минч, истакнал дека вирусите поседуваат гени за метаболизам и фотосинтеза, активности што порано се поврзуваа исклучиво со живите клетки. Тоа сугерира дека тие играат поголема улога во морската хемија, отколку што се претпоставувало, и можат да се користат и во биотехнолошки цели.